Синдикатите и коморите се крајно разочарани од вчерашното однесување на пратениците во собранието, оценувајќи го како срамно, неодговорно и деструктивно. Синдикатот за текстил и кожарство предупредува дека работниците се без плата и екзистенција, а можноста за откази од работните места и праќање на принуден одмор се зголемува. Нечовечки е во услови на пандемија. Парламентот да си игра со судбината на илјадници луѓе кои чекаат плата. Народните пратеници се покажа како ненародни луѓе. Сојузот на синдикатите на Македонија бара од државата да ги спаси работните места до втората половина на годинава. Работниците не може да бидат на маргините за нечи политички пазар, а пратениците од власта и опозицијата да престанат да си играат со народот. Истопанската комора смета дека е необходно побрзо да се даде помошта во овој кризен момент за да може компаниите да продолжат со работа. Политиколозите апелираат пратениците да покажат поголем кредибилитет во услови на пандемија и да излезат од политичките матрици. Не е време ке повторам за политиканство и за несериозно однесување. Апсолутно кредибилитетот се гради врз основа на носење на квалитетни одлуки и добри политики кои што ќе бидат во насока на помош на граѓаните и на оние кои што се најпогодени од корона криза. Собраниската расправа која беше во тензична атмосфера траеше до полноќ. Што мислите вие? Јадам слама ја овде. Што водам ја овде? Не водам биџос тамо да се кладилица, да се кладам. Институција државна водам овде. Процедури има и рокови има. 100 сати ќе зборам. По 3 месеци ме држите овде. Да, збори колку сакаш. Цел ден ми тупите овде со медиумите. Цел ден тупите овде со медиумите. Талат, талат, талат. Еве ви го талат овде. 101 пратеник сте подпишани овде, патни трошкови ќе земате. Ако ви е целта да одолекувате па да оздрават луѓето, значи можам да предпоставам дека немате пари во буџетот и неќете да платите на граѓаните. Абе, не е никој на шетање како што вашите пратеници цел ден денес е во ГТЦ. Како што денес цел ден се подпишува на список за да земат патни трошоци. Абе, не ви е срам! Поради неможноста да воспостави ред, собраницкиот спикер Талат Џафери ја прекина седницата. На вчерашната координација, извинувам се една реченица.